Со пригодна свеченост и културно-уметничка програма, денес во Средното техничко училиште се одбележа Денот на македонскиот просветител Свети Климент Охридски. Присутните имаа можност да ги слушнат литературните творби посветени на делата на ученикот на Свети Кирил и Методиј. По повод 8 декември, денот посветен на Свети Климент Охридски, нашиот голем учител и просветител, Техничкото училиште организира манифестација. По тој повод учениците, заедно со своите ментори од нашето училиште, како и учениците од основните училишта од општина Гостивар, учествуваат со лични творби посветени на Свети Климент Охридски, со што оваа манифестација доби големо значење. Воедно би истакнала голема благодарност пред се на колегите од Техничкото училиште за нивниот ангажман, како и до управите од основните училишта Гоце Делчев, Единство и Мустафа Кемал Ататурк за нивниот допринос и реализација на овој наш проект. На крајот на оваа манифестација на сите учесници ќе им бидат доделени благодарници за нивното учество по повод оваа манифестација. Свој настап имаше и Културно-уметничкото друштво „Браќа Џиновски“, а централната прослава во пресрет на 8 декември ќе се одржи вечерва во Центарот за култура.